មៀតПо повод вчерашниот светски ден на волонтаризмот, вчера во Скопје се одржа пресконференција на повеќе невладени организации, кои всушност го одбележуваат на некој начин овој ден. А јас мислам дека мој впечаток е во Македонија и тоа како има интерес за волонтаризм или поточно има голем број на волонтери. Дали сум во право или не, тоа ќе ми го кажат моите денешни гости во 5 до 7, кои се представници од првата детска амбасада во светот Меѓаши, а воедно и гости да ви ги представат и да ви најават што работат всушност тие непосредно пред новогодишните и божикините празници. Изработуваат честитки, подсетувајќи не дека кликнувањето на интернет и праќањето на честитки во електронска форма не предизвикува исто чувство како у нас со посветување одредено време, креативност, ангажман, пред си енергија, за да се напише, да се осмисли честитката и да се испрати. А да не зборувам исчекувањето на честитката и проверувањето во сандачето неколку пати дали е пристигната. Значи, имаме на вистина убав повод за разговор со моите денешни гости, Жарко Змјанац и Абдул Дениса. Добре дојдовте. Добре ве најдовте. Ајде најнапред да започнеме со она што се случуваше вчера. Ден на волонтаризмот. На кој начин се одбележа? 5 декември е ден на волонтаризмот. Честитки од мене до сите волонтери. Од првата детска амбасада на честитот колеги. Вчера бевме собрани на многу убава, така наречеме, сплотена заедница, каде што бевме собрани од сите можни институции невладени сектори во Република Македонија, па и пошироко, мислам дека. И говоревме токму за она што представа волонтеризмот, најди го волонтерот во себе си, истакни го, покажи дека тоа е најголемата хумана работа во целиот свет. Јас мислам дека првата детска амбасада Меѓаши со своите членови тоа го докажува и покажува години. 20 години веќе во април месец ќе направиме. Точно 20-тина години како функционира. И од самиот почеток до сега веќе волонтеризмот се повеќе и повеќе иде во нагорна линија. А што им овозможува волонтирањето на младите? И колку постои интерес од нивна страна? Постои, верувате, голем интерес. Јас сум веќе 6 месеци во Меѓаши, дипломиран социјален работник сум и верувате дека пред се ве исполнува, меѓутоа не само исполнува, значи умиреност кој што ќе ви помогне понатаму во секојдневниот живот. Значи во областа каде што ќе побарате понатаму да се вработите, ќе го исполните на ваше CV, каде што ќе напишете дека имам стекнато одредено знаење, стекнати вештини, комуникациско знаење, значи комуникациски вештини исто така. Ќе помогне многу за понатамошниот живот. Заинтересираноста е многу голема. Значи сега имаме, претходно имало, младите се во поголем, значи интерес. Така. Овие честитки што ги држам в раце ги изработуваат токму децата од првата детска амбасада во светот Меѓаши и тоа непосредно пред новогодишните празници, нели, со цел да бидат подарени. Каде би можеле гледачите да ги најдат овие честитки со цел да ги купат, нели, да ги подарат некому? Така, значи овие честитки може да се купат само од просториите на првата детска амбасада Меѓаши за сега и има значи оваа година и неколку онлайн продавници кои се одлучија да ја подржат работата на Меѓаши и кои исто така нудат значи продажба на овие честитки. Така. Зашто ќе се искористат средствата од продадените честитки? Средствата се наменати за активностите на првата детска амбасада Меѓаши кои не се финансирани, тоа е бесплатно функционираат веќе долг период, како што е SOS телефонот за деца и млади, бесплатната правна служба, дневниот центар за деца кои не идат на училиште, како и борбата против педофилија. Да. Сега овој период паузирате со оние детски работилници кои и тоа како влијат на развивање на креативноста и талентот на децата. Меѓутоа, дали размислувате во насока да се продолжи со овие работилници бидејќи има ефект од нивната работа сега? Значи работилниците сигурно ќе се продолжат, сега точно кога не сме сигурни, меѓутоа тоа е еден важен дел од работата на Меѓаши, значи 20 години како што функционира Меѓаши, така е беа активни и работилниците. Сигурен сум дека во брзо време ќе станат повторно активни и децата повторно ќе може да доаѓаат и да се дружат и да се едуцираат во Меѓаши. Така.
Дениса, која е мотивацијата, освен она што го спомена, развивање на комуникацијски виштини, подобро адаптирање и снаудјање во некоја идна работа? Процес на мобилизираност. Под мобилизација се подразбира учество во некаков семинар, значи учество во некаков проект. Прва детска амбасада не возможува, како јас, како волонтер, да учествувам во неколку проекти. Преку мобилизираност се стекнуваш нови пријателства. Значи, стекнуваш волонтери кои што пред тебе веќе ја вршеле таа работа, под нив вадиш некакво искуство. Мислам дека ќе помогне во твојот личен, значи, во твоето лично спознавање и со така и во социјалните мрежи. Под социјални мрежи се подразбира, значи, социјализација. Значи, кога ќе сакате да помогнете на некоја ранлива група, како ќе пристапите ако не знаете, нели, да се вметнете во таа група, да вметнете, значи, комуникацијски режим кој што ќе биде на некој си по-ниско ранливо ниво, бидејќи таа група е во ранлив сектор се наоѓа, така да ќе се здобиете со многу, многу, многу голем мотив. Меѓутоа треба да биде пожртваноста многу голема. Емпатиски требате да имате во себе чувство, за да го работите тоа. Да подсетиме само на цената на овие чиститки, по која цена ќе можат да ги купат гледачите, сите оние што се заинтересирани? Така, цената на овогодишните чиститки е 45 денари, исто така има продажба и на лански новогодишни чиститки, која е 35 денари, моментално не се тука. Меѓутоа на сајтот на Мегеши во понудата може да се види и да се одбере некоја од честитките. Така, тоа значи дека може по електронски пат да се купат или само не, значи, директно кај вас? Може да се порачат на имејл. Да. И со, значи, телефонски или па да дојде директно во просториите на Мегеши. Некој имејл да подсетиме? info@childrensembassy.org.mk или first@childrensembassy.org.mk. Колку волонтери има во моментот во Мегеши? Во Мегеши, значи, волонтираат точната бројка, бидејќи секојдневно веќе доаѓаат и нови, меѓутоа ние дека сме околу 15-тина, може и повеќе. Имаме сега и нови членови, тоа нам многу не радува. Волонтери немаме некоја си граница на години колку би требале да бидат, колку години да имаат. Значи, волонтерите се од средношколски, може би основно училиште, при крајот на основното училиште, средношколските денови, на факултет нормално и после факултет, после дипломирање. Вратите се секој, отворени за секој, за кој да посака. Да, буквално за секој сте отворени за соработка или треба сепак да има некој критериум, некој треба да ги исполнува? Тоа е многу збунувачко кај секој. Значи, да се биде волонтер, значи да се поседува собствена иницијатива. Значи, не треба да се има, не ни интересира ни националност, ни политичка припадност, ни вероисповест. Волонтер може секој кој што посакува само иницијативно да биде, да дојде, да волонтира. Многу би било многу подобро да има некаква си нормално да има некакво образование, ќе помогне многу повеќе ако се на пример социјален работник, дефектолог, психолог и тоа доаѓа во, нели, во позитива, меѓутоа да си волонтер секогаш е, значи, добро дојде. Добро дојде на секој. Така. На кој возраст се децата кои ги изработуваа овие чиститки? Па тие се на возраст од 7 години да речеме до 12 најчесто. Да. Тие, значи, цртежи кои се вметнати во овие честитки се од претходните години, бидејќи веќе, како што кажавме, работелниците не се дел од Мегеши, меѓутоа ќе станат повторно. Се обидуваме да го задржиме тој детски момент во честитките, со што би покажале, значи, би ги подсипле луѓето на децата, би ги асоциирале луѓето на децата, на тие мали раци кои прават да, големи работи. Речете дека се мали, меѓутоа се толку креативни. Да. Че знаат. На токму тоа и целта всушност на Мегеши да ја развива нивната креативност. Па колку сте задоволни во тој поглед? Колку успеавте до сега да создадете генерации на деца кои почнале може би од кај вас да го развиваат талентот, креативноста и така натаму? Растале во Мегеши? Така, значи, многу деца продолжиле, да речам, со уметност, да речам, од некои од работилниците. Има, значи, покрај тие уметнички работилници, Мегеши имаше и едукативни работилници, како, например, работилници за странски јазици, за англиски јазик, за француски имаше еден период. Значи, во зависности од тоа колку луѓе доаѓаат во Мегеши, колку луѓе се заинтересирани, како Дениса, да речеме, волонтерски да го дадат својот ангажман,
или па колку луѓе имаат желба да работат со деца. И да дојдат, значи, да дадат свој придонес во едукација на овие деца, бидејќи не секогаш меѓеше во можност за тоа да обезбеди финансиски средства за да овозможи едукација на тие деца. Да. Шерко, што беше причината да ја насочите вашата енергија кон малку посериозни теми? Алармантната состојба или превентивното дејствување? Па најпрво, да, најпрво превентивно дејствување, меѓутоа и алармантна е состојбата, меѓутоа не се знае. Значи, подигањето на јавната свест е многу важно. Мигаш и се труди тоа да го истакне, значи, дека отвореноста на кон проблемите е многу важна. Значи, до сега истите работи се случували во минатото, меѓутоа се кјутало. Важно е да се кажат проблемите, затоа функционира и SOS телефонот за деца и млади, каде што сите деца и млади се слободно може да се јават и да ги кажат своите проблеми. Не мора да биде само проблем, може да биде обичен разговор, да се јават и за обичен разговор, така, да. Моментално го, значи, меѓаше претходнава година и оваа година го актуализираше проблемот со педофилијата, каде што се обидува да ги отвори тие уплашени деца и да си го кажат проблемот доколку има нешто такво. Колку успевате во тоа? Па многу е успеано за сега. Мислам, многу успеавме да придонесеме во подигање на јавна свест. Значи, ако не се јави јавниот глас, тој што е жртва, да речеме, барем некој што го знае и што знае за тој проблем. Так. Значи, подигната јавната свест, многу повеќе се збори за тоа, поотворени се луѓето некако порано. Значи, страмот секогаш го има, меѓутоа се разбиваат полека предрасудите. Да, се разбиваат и... Јас ви благодарам за денешното гостување во 5 до 7. Ќе ги повикаме уште еднаш гледачите да не размислуваат многу и да не се двоумат кога е во прашање изборот на новогодишна честитка за нивните најблиски. Бидејќи вие веќе сте го направиле тоа за нив, треба само да се обратат кај вас, да ги подсетиме на телефонскиот број на контакт телефонот и на имейл адресата на која може да резервирате една ваква новогодишна честитка. Значи, телефонот е 2465316, а имейл адресата www.childrensembassy.org.mk или па имејлот е info@childrensembassy.org.mk. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето и ви посакувам успех во сите ваши понатамошни активности. Ви благодарам и на вас. По музичката пауза